За жал, тоа се уште не е доволно, но се надеваме дека преку овие програми, преку, да кажем, и притисокот што ќе станува се поголем од локалните акциони групи, Министерството ќе даде поддршка која што треба да се даде. Ние се надеваме дека тој процес малку повеќе ќе се убрза. Како што и вие кажавте, за жал, но можеби и за среќа што имаме донатори кои што овие потреби ги разбираат и преку најразлични проекти, особено преку поддршката на мрежата за рурален развој, како некој медиатор што е помеѓу лаговите и Министерството, успева на некој начин овие лагови да ги држи во една состојба на заинтересираност пред се на локалната заедница и да се успее се додека не дојдат оние значителни средства кои што се очекуваат, да се зајакнат пред се капацитетите на овие структури на лаговите, за да можат во иднина и тие средства што требало да бидат позначителни и имаат капацитет да истите ги абсорбираат и да тие се преточат во проекти кои што треба да го подобрат животот во руралните средини. Колку се значајни да не доеѓе до поголем диспаритет меѓу руралните и урбаните? Така, токму така, многу се значајни, затоа што идејата на локалните акциони групи е токму тоа да го намалат тој диспаритет или дисбаланс кој што постои помеѓу урбаните и руралните средини. Локалните акциони групи се буквално таа алка која што тој процес треба да го убрза, а пред се да даде една можност и поголема вклученост на обичниот граѓанин кој што живее во тие средини да може да излезе со своји идеи, дали се тоа проекти од социоекономски карактер, од чисто економски карактер, но можноста се дава навистина преку овие локални акциони групи. Се уште е рано, но ние правиме навистина огромни напори пред се оние да бидат препознаени во локалната заедница како алка, пак ќе кажам, која што преку неја може да се дојде до она што треба да биде сепак во корист на истите.